Заев почна да работи на двотретинско мнозинство за законот за јавно обвинителство. Ако не успее да обезбеди 80 пратеници со ВМРО-ДПМН, негов адут слично како и за уставните измени ќе бидат и 8-мината независни пратеници. Лидерот на СДСМ смета дека сите партии треба да дадат придонес за закон според препораките на Брисел. Социјалдемократите се подготвени на компромис, но како што вели партискиот председател, нема да дозволат обвинителите да бидат бирани на предлог на политичките партии. Јас да, почнав да разговарам и се трудам да обезбедам двотретинско мнозинство на овој закон. Ќе бидам среќен ако тоа го направи најголемата опозиционна партија, ВМРО-ДПМН, и се придружи, и секако го лесни патот за неговото донесување, ќе се обидам прво со осумте пратеници. Секако ќе разговарам за да обезбедам двотретинско мнозинство, но неговам желба да ги растеретам токму нив од таа одговорност. Ја чувствуваат одговорноста заради тоа што гласаа заради интеграциите во НАТО и во Европската унија. Опозицијата обвинува дека Заев сака да донесе закон по негова мерка. ВМРО-ДПМН ќе ги изнесе забелешките преку работните групи. Велат дека ако не се донесе законот, вината нема да биде нивна. Европски закон треба. Треба да има реформи на секаде во Република Македонија и ние овој период ќе го поминеме, се разбира, во дебата и разговори со СДСМ. Но не, јас неколку пати го имам кажено тоа, не со интриги да се донесе некој закон. Зашто? За Зоран Заев политички повторно да оценува и да се прави ова што три години назад гледаме, се прави, а тоа се рекет, обвиненија, политички монтирани случаеви и така натаму. Инаку утре представници на ВМРО-ДПМН и СДСМ ќе разговараат за предлогот од власта. Тие треба да го отворат патот за евентуална лидерска средба за Заев Мицковски. ВМРО-ДПМН, меѓу другото, не се согласува обвинителите од СЈО да работат под капата на Рускоска, која ја сметаат за замена на Катица Јанева. Неофицијално, тие се противат и на изборот на новиот обвинител на предлог на владата, откако Советот за јавни обвинители ќе даде позитивно мислење за неколкумина кандидати.